На годишно ниво, светот создава повеќе од 380 милиони тони пластичен отпад, рециклирани 10%. Во Македонија во 2019 се евидентирани 9 милиони и 100 илјади кубни метри пластичен отпад. А според населеноста, Скопје произвело околу 40%, што е еднакво на 16 градски трговски центри. Рециклирано е помалку од 1%. Првиот чекор од процесот на рециклирање е правилно одложување преку селектирање на пластичниот отпад. Од 2020 се инсталирани првите 27 паметни автоматизирани контейнери, познати како Reverse Vending Machines, поставени на територија на Општина Центар во Скопје. Граѓаните при одложување на пластичниот отпад за возврат добиваат зелени поени во денарска вредност, кои можат да ги користат за купување производи и услуги од маркети, ресторани, паркинг, комунални такси, јавен превоз и така натаму. Користењето на нови технологии и активното учество на нас, граѓаните во правилно одложување на отпадот, ќе придонесе за чисто Скопје, за денес и за секогаш. Можеме ли заедно?